Во организација на Француската алијанса и Институтот Либерална алтернатива, а со финансиска поддршка на Европската младинска фондација, денес во Тетово се одржа мини саемот „Лица и места преку очите на другите“. Во рамки на проектот, преку штандови прикажани беа активностите кои се реализирале на проектот, и тоа од областа на културата, вклученост, малцинства, етникуми, заедници и слично. So the project Faces and Spaces Through the Eyes of the Other was created by the LAI Institute, so the Liberal Alternative Institutes of Tetovo. Овој проект Faces and Spaces е основан од организацијата ЛАИ со цел да се подобра меѓуетничките односи на младите во Република Македонија. Прво, младите се обучуваа низ неколку обуки, каде што можат да се изразат своето мислење и своите ставови општо што се случува во Република Македонија. Подоцна беа обучувани како да пишуваат некои текстови во вид на изразување, да фотографираат и едноставно како да се подобрат конфликтите меѓу општеството за подобри односи. Исто така имаме веб страна со која младите можат да посетат и да го видат нашиот труд и сите работи што сме ги пишувале. Исто и другите млади на ниво на Македонија се повикани да се вклучат во овој проект и за подобро општество. Страната иначе е facesandspaces.mk. Младите кои беа вклучени во проектот сега се побогати со нови искуства од областите на пишувањето стории, фотографирањето и слично, но и со многу пријателства. Стекнав многу добри искуства и едни незаборавни искуства, како првото беше што запознав многу добри пријатели и сватив дека не е се лошо онака како што изгледа. Научив многу работи, како што се пишување, фотографирање, истражување на некоја статија, да пишувам артикал, и кон најуба работа што ми се случи, што запознав пријатели што ќе ми останат онака доживотно и вистина премногу си се имаме меѓу себе. На саемот беше презентирана изложба од фотографии на различни теми, изработени од учесниците во проектот.